По 2,5 недели без настава учениците од утре се враќаат во училиште. Синдикатот за образование, наука и култура го става штрајкот во мирување. Наставниците ќе држат настава, но нема да се откажат од барањата за повисока плата. Најавениот протест засега е откажан, ама не се откажани и преговорите со власта. Председателот на СОНК Јаким Неделков рече по направените консултации со правни лица, донесена била одлука да се стави штрајкот во мирување се до решавање на спорот. Факт е дека ќе мора да постапиме согласно закон и факт е дека ќе мораме штрајкот да го ставиме во мирување. Доколку не се усогласиме со ставовите со ресорното Министерство за образование и наука. Верувајте и сакам да уверам и јавноста, да го уверам и нашето членство, дека штрајкот повторно ќе биде активиран. Би било добро да нема протест од аспект на тоа да не се врши дополнителен притисок на преговарачите, за да еве на маса на преговори имаме подобри резултати. Неделков изрази надеж дека платите ќе бидат зголемени, дневниците за време на штрајкот нема да бидат скратени, а колективните договори ќе бидат подпишани и утврдени со рокови. Ако согласно закон имаме обврска да го ставиме штрајкот во мирување, јас наистина не знам кој човек би можел спротивно да мисли дека постои опција и да не се прифати. Ние тврдиме дека штрајкувачите имаат право на цела плата, на сите дневници. Од другата страна, Министерството да нешто друго кажува. Сепак е тоа спор. И во овој спор ние на маса со мирно решавање се надевам или мора да се реши овој проблем. Инаку нова рунда преговори меѓу владата и синдикатот продолжува веќе по првомајските празници. Последната понуда на власта беше 12% зголемување на платите. Меѓутоа, наставниците не отстапуваат од барањето за 18% зголемување, но и спроведување на обврските од подпишаните колективни договори.